Пред да го емитуваме тестот кој го направивме минатата недела, ќе се позанимаваме малку со домашни теми. Денешен гостин во Автомагазин е господинот Дритон Заири, генерален менаџер на Мида Гранд Моторс. Добре дојде во Автомагазин. Добре ве најдов. Благодарам. Новата година почна убаво за Мида Гранд Моторс, покрај Форд, кого долго години го дистрибуирате во Македонија, имате нов бренд, тоа е Hyundai. Па да, реално Мида Гранд Моторс постои на пазарот веќе 25 години и повеќе. Со тоа што главна, да кажам, алатка ни е Форд, значи возилата Форд и претходно имавме и други брендови. Оваа година, бидејќи сме дел од една групација која што екс Балканот, тоест екс Југославија го води со сите брендови, решивме да и брендот Hyundai биде дел од нашата групација за Македонија, па Косово и Албанија исто така беа опфатени од оваа промена. Така да со новиов бренд, значи сега претставуваме два големи бренда, магнати, тоест, да кажам, брендови кои што гледаат на иднината со нивните, значи, производи. И Мида Гранд Моторс со неговата екипа, со нејзината екипа, значи, планира да брендот го постави на внатрешниот пазар, македонскиот пазар, значи, на многу добра база, со тоа што цел ни се нормално продажбата на возила, меѓутоа поголемата цел ни е одржувањето, тоест customer care-от према нашите купувачи. Токму и за тоа сакав да поразговараме. Бидејќи во Македонија Hyundai беше дистрибуирано од друга компанија исто така преку 20 години. Преку ноќ се случи некоја промена. Зошто и дали имате некои реперкусии по тоа прашање? Па реално на нашиот пазар звучи дека е преку ноќ, меѓутоа целата работа не е преку ноќ. Реално, големите компании као Hyundai Motor Company, значи, си објавуваат тендери, си имаат договори кои што се потпишуваат за дистрибутерство во земјите. Меѓутоа, ние со нашата групација успеавме да го добиеме и да имаме на цела, тоест целина во сите овие пазари и да тоа го водиме најубаво. Hyundai како производител дава долгогодишна гаранција, преку 5 години гаранција дава на своите производи. Што ќе се случи со гаранциите кои ги издал претходниот дистрибутер? Дали ќе ги прифатите кај вас во сервисот или не? Значи, ние као сериозна компанија, тоест Hyundai Motor Company као сериозен бренд и производител, нормално дека за сите купувачи кои што купиле веќе ново возило до декември, до 31 декември 2019 година, сите тие ќе бидат превземени од новиот дистрибутер, тоест Мида Гранд Моторс, и за нив нормално сите гаранциски поправки ќе бидат покриени. Значи, резервни делови, гаранција, све ќе биде опфатено преку вашата Све е опфатено, мрежа. Значи, све што е продадено до 31 декември 2019, а од 1 јануар па натаму, сите возила кои што нормално ќе бидат купени од Мида Гранд Моторс ќе си имаат 5 па и 7 годишна гаранција, 5 годишна road assistance, па и 7 годишна road assistance услуга, со тоа што резервните делови и одржувањето ќе биде под една капа, тоа е Мида Гранд Моторс. Тоа се убави вести. Јас знам дека Hyundai во оваа година ќе има неколку нови модели. Мислам дека i30 треба да биде промовиран, треба исто и новиот Tucson да биде лансиран на пазарот. Дали ќе биде континуитетот како и досега? Веднаш да бидат представени на светскиот, но и на македонскиот пазар? Секако дека ние као Мида Гранд Моторс ќе го пратиме трендот на новитети во Hyundai. Така да новите модели, тоест новитетите кои што доаѓаат, како што и вие напоменавте, i30 и Тусонот, па и i20-ката нова доаѓа, така и Санта Фето на крајот на годината се менува. Сите тие ќе бидеме, значи, во можност да стварно најбрзо ги донесеме на пазарот и ги представиме пред нашите клиенти. Господине Заири, во нашиот разговор малце на страна го ставивме Форд. Што со Форд? Планираме да брендот Форд понатаму го развиваме, бидејќи гледаме дека Форд исто така на глобално ниво се развива, има големи планови во 2020-та, значи и понатаму со електрификација и други, значи, новитети. Па со тоа, значи, ние сме приморани да го следиме тој тренд и Форд као Форд, знаеме што претставува и ние сме горди на тој бренд, со тоа што во продажбата секогаш сме најпрофесионални, меѓутоа во after sales, тоест одржувањето на возилата сме, да ќе кажам, врвни. Јас ви благодарам на времето што го одвоивте, ви посакувам успешна понатамошна работа во Мида Гранд Моторс со двата бренда, а ние продолжуваме со Автомагазин. Како што ветивме, го емитуваме тестот кој го подготвивме за вас. Останете со нас, бидејќи следува интересно возило.